Денес, во вестите на Телевизија Старт, ќе гледате. Хидропотенцијалот на Македонија е на 70 на 100, а електроенергетскиот систем стабилен. Следуваат и останатите наслови за овие вести. Синдикатот бара почитување на амбиентните температури за работниците. Од полицијата предупредуваат на ризик од возење. Министерство за финансии, буџетот се полни според планот, приходите се зголемени за 10 на 100. Над 14 милијарди денари во касата, милионски заплени на границите, силен јулски резултат на царината. Летото во истокот исполнето со култура, музика и традиција. Делчево и Македонска Каменица со богата програма и бројни иселенички средби.